Од денеска започнаа описите на новите ученици праводеленци кои од 1 септември ќе седнат во училишните клупи во основните училишта во Кочани. Од утрово во сите училишта се одвиваат описите со претходно закажан термин, односно по претходно добиена покана од страна на училишната служба. Во основното училиште Малина Попиванова оваа година се очекува да се запишат 55 нови првачиња, информираше Благој Петров, директор на училиштето. Започнавме со уписот на првачињата, са вајле од 8:30. Уписот ке трае 4 дена, сите родители, мислам и сите идни првачиња се уредно известени и веќе започна, како што и самите видовте, значи, учениците доваѓаат во нашиот район оваа година, имаме предвидено да се запишат 55 ученика, плюс 8 ученика кои спаѓаат во категоријата од со порано запишување кои сте родени до 31 јануар. Се надевам дека успешно и сите деца ќе бидат запишани кај нас и успешно ќе го продолжат школувањето во нашето училиште. Инаку бројот на нови првачиња според списокот од НОВР и од Општина Кочани за учебната 2023-2024 година е 350 првачиња кои што се родени 2017 година и 20 ученици дополнително родени во јануари, што значи дека оваа година има вкупно 370 првачиња. Од Општина Кочани апелираат до родителите да ја почитуваат реонизацијата која е направена од страна на Општината и учениците да се запишат во училиштата од каде што ја добиле поканата.